Здраво пак, дечки, до тие што ме пратат. Еве сме на 13 туторијал поред. Значи, овој најверојатно ќе биде малку подолг. И доколку ги следите сите туторијали што ги снимам, доколку не сте баш одморени, ви и сте почетници програмирање, топло ви препорачувам да одморите малку, па да продолжите со овој туторијал. Бидејќи во овој ќе пробаме да направиме еден по-сложен пример, каде што ќе поминеме, каде што ќе искористиме во примерот се за што зборувавме до сега. Значи, ќе имаме низи, do while, if, значи буквално се што имаме спомнато до сега, и ќе зборуваме за нешто ново, значи за нешто што се вика switch statement. Така да, уште еднаш топло ви препорачувам, доколку не сте баш одморени, за да не се збуните и да почнете да се откажувате, првено одморете, па продолжите со овој туторијал. Па да започнеме. Значи, ќе направиме еден пример. Значи, веќе го претходно имам направено еднашка, го имам осмислено, го искуцав еднаш и ќе гледам да го направам скрос исто. Значи, идејата во примерот е да имаме една низа од стрингови и на корисникот да му понудуваме опции, да речеме, која ќе внесе К од тастатура, да се креира низа со колку ги да внесе потоа елементи, на Н која ќе внесе од тастатурата да внесува на кој елемент во низата ќе внесува одреден податок, да може да ги менува тие податоци, да може да ги печати и да внесе, да речеме, Q за да излезе од програмата. Значи, малку по-сложено и по-обемен пример. Па, ајде да започнеме. Значи, кој што реков, ќе ни треба, кој за почеток, една низа од стрингови. String, аголни загради, и ќе крстиме, да речеме, листа. И иницијално ќе ставиме, да речеме, да има еден елемент, за чисто да има нешто во неа. Потоа рековме, ќе треба да има една променлива каде што ќе чуваме, каде што ќе му дадем на корисникот да внесе колку елементи да креира за таа низа. И тоа ќе го внесе од тастатура, речеме, тоа ќе го прсиме должина на листата, нека биде, на листа е еднакво на 0. Исто така ќе имаме и тоа ќе оставиме погоре. Значи, рековме, ќе му даваме на корисникот на почеток на програмот да внесе некоја буква од тастатурата и во зависност од тоа што ќе внесе да се изврши одредена функционалност. Пример, кој што реков, ако внесе Q да излезе од програмата, K да креира нова листа, N да внесе нов елемент во листата и за измена и така натаму. Па да почнеме поред. Значи, пишуваме конзол. Ствари, треба, рековме, да врти ова во круг. Значи, ќе имаме do while. Do while. И во while, while, значи, додека избор, тоа што ќе внесеме од тастатурата, додека избор е различно од Q и мало Q и големо Q. Значи, што и да внесе, додека не внесе едно од двете, ќе врти. Кога ќе внесе едно од двете, програмата ќе прекине. Да не се збуна. Мислам дека тоа е тоа. Значи, избор е различно од Q и избор е различно од мало Q. Мислам дека тоа е тоа. Значи, потоа во do имаме. Да се неко празни реда. Имаме вака. Console. Ќе му пишеме на корисникот кои се можните опции за програмата. Значи, прво ќе го искуцаме се тоа, после најверојатно во наредното видео ќе објасниме која што е. Можни опции, две точки. Тука заборавив една точка за тука, се будем што се. Добро, можни опции. Console, точка, write
line и рековме опциите се вакви. Ќе внесе к, креирајте листа со податоци. Добро, тоа е една. console.writeLine рековме дека ќе имаме N за додадете нов елемент. console.writeLine што друго рековме ќе има и изменете елемент. Што друго? Console. Имавме Q за излез. И да ги печатаме сите елементи. console.writeLine наводници испечатете ја листата со податоци. Добро. До тука сме јасни, уште малку инструкции. console.writeLine, да речеме, ќе му ги излистаме уште еднаш на корисникот сите опции избор. Ствари ова може да биде и во иста линија. console.write избор и во заграда нека ги сите к, н, имавме и по и q за quit. Две точки, празно место и потоа од тастатура ќе читаме што корисникот внел. console.readline и ќе чекаме корисникот нешто на избор. Сега, кој што реков, ќе спомнеме нешто за што се вика switch statement. Значи ова е нешто исто како if, но ајде да го споменеме и ова. Пробајте да не се збуните. Значи синтаксата изгледа вака. Switch, tap. Значи што ќе вртиме во овој switch? Ќе вртиме вредноста на избор. Заграда ставаме избор. Добро, значи вртиме избор. И сега имаме, да речеме case, во наводници можна опција Q. Значи, доколку избор е Q, да се случува се до овој break. Значи, како што беше, значи, исто како да пишеме if избор е еднакво на Q, значи овие ќе пишеме овдека if избор е еднакво на Q. Буквално овој ред е замена за целото ова, а брейкот ви е уствари замена за затворената заграда. Значи имате отворена заграда и затворена заграда. Брейкот ви е замена за тој блок. Значи се што е овдека под двете точки, измеѓу двете точки и брейк, ќе се изврши доколку корисникот внел Q. Значи доколку корисникот внел Q, ќе му испечатиме на корисникот console.writeLine крај на програмот, рече. Крај на програмот, извичник. Добро, но рековме дека тоа сакаме да се случи и доколку внесе малку. Значи може да редиме тука case, наводник, малку и исто. Значи доколку case е Q или малку изврши се што тука. Значи може да редиме под него до брейк уште вака. Значи надлог case и се до брейк ќе се изврши докато тие услови се исполнат. Значи како да имаме со enter тука. Ако значи би дошло ако избор е еднакво на Q или избор е еднакво на малку. Значи мислам дека тоа било замена за овие две. Значи доколку корисникот внесе Q, крај на програмата. Ајде да продолжиме како што имавме, да речеме за првото, креирање на листа со податоци. Тоа ќе речеме case, во наводници доколку корисникот внесе K или внесе мало K, две точки, еден брейк ќе стави. Значи, што ќе се случи кога корисникот ќе внесе K, значи сака да креира листа со податоци.
значи треба да го праша корисникот колку податоци сака да има таа листа, исто како што правевме во претходниот пример. Значи прво ќе му пишеме некои инструкции на корисникот. Convol, write line. Значи кажам дека со оваа опција која ќе стисне К, дека ќе се креира листа со податоци. Креирате нова листа со податоци. Точка. Или требаше креирање. Креирање нова листа со податоци. Добро. Тоа. Сега ќе бараме од корисникот да внесе колку податоци сака да има таа низа. Значи, convol. Значи, буквално се што правевме во претходниот пример. Write line. Внесете должина на листата со податоци. Две точки. Добро. И сега рековме вака, значи ќе има со try parse, доколку внесе, доколку успешно се парсира тој број, да се случи нешто, доколку не нешто друго. Значи имаме if, користиме if, значи имаме case и имаме if. Кој што реков, значи ќе пробаме во овој пример да искористиме буквално се што имаме поминато до сега во овие 13 туторијали колку и да се. Значи имаме int, точка, try parse, пробаме да парсираме внесото структура, console, точка, readline, во out, во променливата должина на низа. Значи, велиме да користикот нешто должина на листа со податоци и имаме читање од тастатура. Значи, внесуваме нешто од тастатура и пробуваме тоа да го парсираме во оваа променливо тип integer. Значи, ошто ќе внесем, пробуваме да го парсираме во integer. Доколку успешно се испарсира, ќе се изврши тука нешто, доколку не биде успешно парсирането, значи нешто што не е број, ќе испечатиме некоја порака на корисникот. Write line. Значи ќе речеме нешто: внесовте невалидна должина на листата со податоци. Излишник, да речеме, тоа е тоа. А доколку парсирањето прошли успешно, листа, тоа ни е, значи, тоа ни е низата со стрингови и ќе алоцираме меморија колку што корисникот на тастатурата е еднакво на new string и во аголни загради, кој што рековме, должина на лист. Значи да повториме уште едно. Значи корисникот внесува К, му се печати креирање нова листа со податоци и бара да внесе колку сака да биде долга таа низа. Внесува тастатурата со readline, пробуваме тоа да го парсираме во оваа променлива, доколку корисникот внел број, значи алоцираме меморија за колку и да внел, значи rel 5 и алоцираме меморија за 5 стрингови во оваа листа. Доколку внесе нешто што не е број, значи ќе му испечи дека внесовте невалидна должина на листа. Исто така имаме уште еден случај, значи што доколку корисникот внесе нула или негативен број. Значи сакаме и тоа да го помире, значи со end еве и значи доколку парсирањето прошло успешно и од тоа парсирање сме добиле позитивен број, значи број поголем од 0. Значи внесуваме број, доколку тој број е внесувам нешто тастатура, доколку тој е број, значи го парсираме како број, негативен, позитивен или 0. И доколку тој број, значи знаеме дека е број, првиот услов е исполнет, доколку тој број е поголем од 0, значи е 1 или нагоре, тогаш креира листа, пошто доколку е 0 или помал, значи сме внесе невалидни податоци, сакаме листа да има барем еден податок. Добро, ајде да видиме до тука дали се не работи. Вика, можни опции, избор и внести нешто. Ќе пробаме со Q. Мало Q, крај на програмот. Добро, terminate. Пробаме големо Q и со големо Q работи. Добро, terminate. И ајде да пробаме со K, што ќе се случи. K. И внеси креирање на нова листа со податоци. Внесете должина на листа со податоци. Ја пробаме ASD.
внесете невалидна должина на листа со податци. Повторни вара, повторно ќе речеме К, креирање, внесете должина на листа со податци. Пробаме 0. Значи, повторно вели, внесете невалидна должина на листа на податци. Добро. Повторно К и да речеме га сакаме 5. И кај што гледате, се внесе 5, сега го немаме тоа невалидно, значи веќе ни се креира. Да продолжиме со тоа што имаме понатаму. Значи, като го поминавме, сега сакаме да одиме на Н. Ќе копираме овие кесовите тука. Ќе ставиме тука и ќе ставиме брейк. Брейк ни се бурни вика дека веќе имате К. Ставиме Н и овде ќе ставиме Н. Добро, сейв. И рековме дека кога корисникот ќе внесе Н, сакаме во да одбереме на кој елемент од тие елементи сакаме да внесеме нов податок. Значи, првин треба да провериме if, значи, дали должината на низата е поголема од 0, дали имаме податоци во низата, поголема од 0, ако немаме, нема каде да внесуваме. Else, пишеме console.writeLine, ќе го известим корисникот дека не постои листа на податоци и дека треба да креира една. Не постои листа за податоци, изречник, ве молиме креирајте една точка. Значи, ова е условот, значи стартуваме програмата и веднаш внесуваме Н, не сме алоцирали меморија за листа и не можеме да внесуваме елементи во таа низ. Затоа ќе го известиме корисникот да креира првен листа, па потоа да дојде во оваа опција да креира. Значи, кога должина на листа е поголема од 0, овдека може например да проверуваме и самата низ дали има елементи, но бидејќи иницијално веќе креиравме елемент, подобро е да е вака. И сега идеме вака. Ќе ни треба уште една променлива елемент. Еднакво минус 1 ќе оставиме. Значи, ова ќе барам од корисникот да внесе на кој елемент сака да внесува податок од низата. Дали на нултиот, првиот, вториот, третиот, иницијално ќе оставиме на минус 1. Бидејќи ако го ставиме 0, сакаме да провериме дали таа бројка е 0 или од 0 до должината на низата, ни треба да е минус 1, бидејќи ако е 0, секогаш проверката ќе не биде точна. Сега ќе видите зашто зборувам. console.writeLine. Ви реков, примерот е доста сложен и пробувам јас да не се збунам и да го направим кој што треба, затоа ќе го направиме и најверојатно ќе снимам уште едно каде што ќе објасним уште еднаш кој е, каде и што е. Текст, на кое поле сакате да внесете податок. И значи ќе му даваме опција на корисникот од 0 до, пак ќе го искористиме ова што зборувавме, до должината на низата. Должина на листата минус 1. Бидејќи рековме елементи на листа се бројат од 0, ќе направиме на коментар. 1, 2 и да речем има елементи 1, 2, 3, 4, 5 и имаме овдека нулти индекс, прв, втор, трет, четврт. Добро. И вика на кое поле сакате да внесувате елемент. Значи, внесуваме елемент, ќе ни ги печати од 0 до 4. Значи, должината на низата ни е 5, затоа треба да одиме до должина минус 1. Мислам дека факт зашто збора. Добро. До минус 1. На кое поле сакате да внесете податок од 0 до добро и овдека едни две точки ставиме. А и празно место нека има. И сега повторно имаме if. Пак ќе пробаме да парсираме int.tryparse. Повторно од тастатура console.readline. Во
ова променлива што ја креиравме претходно во елемент. Добро, во елемент парсираме од статура. Значи, и повторно ше една промарка, елемент еднакво должина на листа минус 1. Значи, кој што рековме, го прашуваме корисникот на која поле сака да внесе податок. Овде ми фали една заграда. Може да внесува од 0 до должината на листата минус 1. Значи, докато внесува 5 податоци, значи може до 0, 1, 2, 3, 4. До четвртиот елемент ќе може да внесува да внесува елементи. И, кој што рековме, го прашуваме корисникот на кој елемент, внесува статура. Пробувам да го парсираме тој, да речеме внел на нултиот елемент и велиме доколку тоа што го внел е помало или еднакво од должината на листа минус 1. Значи не може да внесува елемент да внесува податоци на елемент кој е поголем од должината на низ. Да речеме креирал низа од 5 елементи и доколку внесе овдека 6 не може, бидејќи постојат 5 елементи, затоа нема да му даваме на корисникот. Доколку внесе 6, ќе му испечатиме порака дека внело нешто погрешно. console.writeLine и овдека ќе му пишеме нешто во стилот внесовте поле поголемо од должината на листата. Извичник. А доколку се си е валидно, ќе имаме console.writeLine соетниот корисникот, ева така, наводници, листа и ќе имаме параметар 0 е еднакво на запирка елемент. Значи, му печатиме на корисникот дека внесува елемент во полето што го внело тастура. Значи, внесува поле 0 и овде ќе му се испечати листа, отворена заграда, 0, затворена заграда е еднакво и потоа ќе внесуваме нешто од тастатура. Повторно листа и имаме овде елемент. Значи, во ова погоре му печатени инструкции на корисникот што се случува, а овде не е самата логика, уствари што правиме е еднакво на console.readline. Значи ова не само да го форматираме фенси тоа што ќе го испечатиме на корисникот, значи кога ќе внел за петиот елемент и овде му испечати листа, отворена аголна заграда, петка, затворена аголна заграда е еднакво и потоа во терминалот што ни е индикаторот за внесување податоци каде што трепка да стои баш како што треба, да изгледа дека внесува податоци за петиот елемент или за кој да внел. Тапарапа, мислам дека тоа е тоа за ова, ето го истестираме. Избор, К, ќе креираме, внесете должни, да речеме, ќе креираме 5, добро, внесуваме Н, сакаме да внесеме нов елемент, на кое поле, сакаме на нултото и гледате листа 0, ќе внесеме Никола, Enter, пак на кое поле фактите внесете, сакаме на третото поле, Никола, да речеме Горгиев, повторно ќе има Н, пробам да речеме 8 да внесем и вика, внесете поле поголемо од должината на листите. Ще гледате, не можеме на тоа поле. Ајде сега да го направиме и печатењето, за да може убаво ова да го истестираме. Сме на Н, П и на крајата после ќе го поминеме и минувањето. Што уствари ќе биде копија на целото ова со мали измени. П за печатење, break, точка запирка, ова да го тргнеме и рековме сакаме да печатиме, пак ќе ставиме
console.writeLine. Ставим малко църтички, за да гледаме що се случва. Още един ред такви църтички, добре, и после са един for each само. For each, string element, податок е окръстим. Податок и низата, како ни се викаше, низата, каква беше низата, листа. Листа, console.writeLine, writeLine, податок. Айде, ще едно ще да поминем. Play. Пушта да пробвам да внесеме. Не постои листа за податъци, но е кредитен. Гледате? Не ни дава. Къв правим да внесете дължина от податъци. Сега 5 повторно. Добро, сега идеме на податък. На кога поле факта внесете податък е нултият, ке внесеме листа 0 Никола. Но, еве на първото. Мария. На повторно. Ангела. Имаме 3 до сега, имам 5 податъци и да ги спечатаме сите. Никола и Мария. Ангела го нема, не знам що си има случено. Да не внеса в някоя по-голяма бройка, на кое поле сагате. Съм внел на полето Ангела. Да го додадем и това. На кое поле сакате да внесете, рекаме на тройката, сакаме да внесем Ангела. Добре, и сега ќе го имаме и Ангела, гледате. 0, 1, на двојките не внесам нищо, ставихме на тройката и ова исто е празно последното. И куп за излез. И сега рековме уште за измена. За измена ќе го копираме целото тоа тука. Копи пасте за измена и значи за измена ќе имаме исто проверка должина дали по-големо од 0, истото елемент, на кое поле сакате да, само ќе пишеме измените податок. Добро. И во суштина тоа би било тоа. Уствари ова не е измена, а уствари сакавме само овде да смениме нешто. Листа 0 е еднакво на, ќе ставиме уште едно, за да го печатиме постоечкиот овдека. Листа елемент. Значи сега што сакам да направиме, кој ќе пробаме да го измениме, одбереме некој елемент и да ни се испечати нешто вакво. Листа, да речеме сме внеле на нулата. Еднаквото да го ставам тука. Да е еднакво на нов, да внесем, значи листа на првиот е еднакво, да речеме на првиот имам Никола, ќе ми испече дека има, и празно место нов, и ќе ми даде овдека да внесам од тастатура кој сакам да биде новиот. Значи ми го испечатува овдека постоечкиот, одбирам да менувам на нултото поле елемент, на нулто да речеме сме имале Никола, и ќе ми го испечатува вака листа 0, сега моментално е еднакво на Никола, а новиот кој ќе биде и ќе ми трепка овдека да го внесам новиот елемент. Ајде да видиме дали тоа работи. Скасам, тоа што ме нервира кој е позади, и да речеме креирање. Креираме листа 5 елементи, нов, на нултото поле ќе внесам так Никола, нов, на првото поле Марија, на второто поле, на кое поле сак, на второто Ангела, печати, еве Никола, Марија, Ангела, еве измени велам,
на кое поле сака да менувате податок, на нултото поле сака да менувате податок и вели листа 0, значи нултиот податок е еднакво на Никола. Кој сакам да биде новиот? Новиот сакам да биде Владко, да речеме. Ентер и печати го повторно. И ево, Владко, Марија и Ангела. Идеме ку. И кој што реков дечки, видеото беше малку подолго од претходните, така да мислам дека тоа е тоа. Најверојатно ќе снимам уште едно малку пократко, каде ќе пробам уште еднаш да објаснам што точно имаме направено во овој 13 туторијал. До тогаш поздрав и се најдобро.